почитувани, добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Магазин на телевизија Мега. Она што е најново е дека Марија Станковска и Шабац ја промовираа својата нова песна Насмевка. Станува збор за навистина доста интересна песна која што верувам дека ќе биде огромен летен хит, а она што навистина е одлично е спотот за оваа песна кој што е доказ дека за да се изработи еден спот навистина не се потребни финансиски средства. Во овој спот се е вклучени голем дел битолчани, а истиот е режиран од мојот колега Мими Марковски. Во продолжение погледнете за што поточно станува збор, а се разбира имаме и некои изненадувања за вас, односно една нова соработка. Да погледнеме. Се наоѓаме на промоцијата на спотот и новата песна на Марија и Шабац. Со мене се тие тука, до мене на стерео, двата. Маре, ајде од тебе ќе почнеме. Како се осеќаш вечервајте на твојата промоција, кажи ми? Прво, среќен роден ден на Гимел Студио. Фала ти. И на промоцијата, буба, многу луѓе, топ луѓе, Шабацу ми се смеј, не се смеј и... Кажи ми ете за спота, колку ти се допадна на тебе? Спота знам дека учествуваше во голем дел од снимањето. При монтажата не знам колку не се сеќавам, учествуваше, мајте, на твоја оценка за спотот. Па прво најинтересно ми беше периодот дур се снимаше, значи луѓето тие што ги среќававме, нивните реакции. А во монтирањето присуствував само една вечер, ама и то додуша јас не правев ништо, само седев и гледав. Придонесуваше со твоите идеи? Да, да, како не. Да, интересно е видно. Хајде Шабац, ти кажи ми сега како си поминуваш вечер во нова твоја промоција? Па евентуално ете, доста евентуално си поминувам, се собравме тука во најблиските. Целта на промоцијата на спото ни беше да ги собереме луѓето, општо онака потесен круг на луѓе. За колку да приватно, другото ќе си го видат на YouTube. Другото ќе си го видат на YouTube и ете доста добро си врвам. На твоја проценка за спотот? На спот. Или оценка? На мојот спот се најдобро. Така. Кажи ми да се ближи денот на кој ќе очекуваме и твојата промоција. Одбравме датум, место, време? Не, одбравме, се спрема, значи, тука оди за печатење седето, се уште, значи. Ама се надеваме... Финално е, значи, чим се печати, веќе... Финално веќе оди, значи, на печатење и се надеваме дека до крајот на месецот, како што реков во предходното интервју или почеток на август, ќе добие промоција. Така. Албумот. Од оваа страна ни дојде Кумбата. Кумба, како си? Супер. Роденденски расположен, да. Така е. Музика немаме во позадина. Се моли диџејот музика да ни пушти, за да имаме поќе атмосферата да доживеемете. Кажи ми, Кумба, како се поминуваш ти вечерва? Па и како и сите предходни години. Така. Да, се забавувам. Редовен гостин си на роденден. Да. Родендените на Гимел Студио секогаш биле весели, секогаш имало пријатни гости и секогаш сме врвеле најубо. Так. Може дека и празник. Да, веројатно дека и празникот. Кажи ми сега за твојата, имаме брум во малце во позадина, кажи ми за колор корекцијата. Колку време ти одзеде, кажи ми ете некоја твоја оценка за спот? Па, колку време ми одзеде? Со оглед на тоа што сакавме спото да биде малце поколоритетен и повесел, немавме многу работа, али сепак... Треба, значи, некогаш работата што ќе изработиш, да остеш да одмори, да преспие, па да ја видиш пак. Направивме неколку корекции, се надевам дека последната, нашите гледачи што ќе имат можност да ја видат, финалната колор корекција е окей, спото е баш весел. Значи сега во овој момент предлагам тука и да ги погледнеш и гледачите да погледнеш што направивме, за да не се прашваат оти само си збораме, ние никој нема видено ништо. Тука одиме со спотот. Живо
само создавай спомени. А мене мислите ми се слободи и лести, душата ми е любов преполна, джебовите се празни, очи бликат от цветя, нощта сме тука, я си ти. Се, но дали би купил насмевка, срекята е безценета. Чувстваш, то изпълнува, семейството е срекя. Твоят брат, твоята сестра, прегърни ги силно. Защо живееш еднаш, во джебот пробев, но душата е пълна, имаш се, но не си срекен. Я съм пример за контраст, я съм растен во време, каде се цени образот. Да постапувам разумно и да гледам реално. Музиката ме прави срекен, затоа пишувам. Секој стих е дел од мене, па ме отсликува. Еве, подарувам насмевка, кажи дали допира. После дожда сон се долага, но дали изгрева. Айде, погледни ви високо горе, ајде, ајде, викни најгласно што можеш. Нека твоите мисли бидат слободни и лесни, ширам позитива преку моите песни. А мене мислите ми се слободи и лесни, душата ми е љубов преполна, джебовите се празни, очи бликат од цветја, ноќта сме тука, јас и ти. Најпрво честитки за новиот спот. Ке те прашам, од каде идејата, колку време требаше за реализација? Така, се од оваа страна на микрофонот ми е малце и потешко да кажам нештото. Требаше многу време. Значи, мене ми требаше, почнувајќи од песната, бидејќи сум автор и на музика и на аранжман, ми требаше текстописец, да најдам текстописец, го најдов Владе. Фала ти, Владе, многу за текстот што го напиша. Тука и Шавато со неговиот дел кој го напиша текстот. Па треба е баги. Например, за снимање, за спотот треба е отприлика 4 дена или 5 негде отприлика, не знам точно, не се сеќавам. Знам дека одев само по лица и малце не знам колку изгледа пристојно, да го наречам така по наводници. Бега луѓето од мене, како ше бегат по сите анкети. Ги снимав, да. Застанав со ливчиња, спремни ливчиња имавме, поздрав и до Даре, што ги напише ливчињата, бидејќи мојот ракопис не е баш ракопис, поќе е многоопис би рекол, ама Даре имував ракопис, ги напише тоа да личи, ми барат се вена, па ќе му дам после. Го напиша тоа Даре да личи убаво така како што изгледа. Треба многу денови. Требаше монтажа, монтирав сам, сакав да направам еден проект кај што тоа што го научив в телевизија, да го работам, да го применам на нешто мое приватно, што сакам да го направам. Го направив од душа, од кеф, снимав сам со мојот мобилен, монтирав сам, песна да сам ја направив. Требаше доста време, ама го направив со голем кеф. Има некоја необична идеја за видина што мислиш да искористиш за некој можеби нареден спот? Има многу повеќе идеи во однос на емисија, во однос на музика, во однос на ете видео спот. Сега баш со Кумба да се шава со зборавме, планираме да направиме еден интересен спот, планираме да вклучиме тука неколку сегменти од општеството кое живее во Битола и тука битисува. Ќе открием малце, немаме преговори со нив, ама сакаме да ги вклучиме чкембарите во спотот. Ќе биде комично, се разбира Кумбата, тука мора да биде комично. Ќе биде интересно. Се надевам ќе има проекти за виднина. Има отворена можност во наредниот период Мими Марковски на место аудиотехничар да стане режисер?
За режија не знам, до душа да, го режирав сам спотот, ама не се пронаоѓам. Мене аудиотехниката ми е тај пример на дејност која и максимално се посветувам на неја, не на другите дека не се посветувам, ама некако ете тај најмногу ме влечи. А дека режисер некој ќе станам во живота, не ми се верува, не ги знам ни тие правци толку многу, сакам само ете креативно да се изразам. Фала ти многу и ти посакувам многу успес и во иднина. Фала маца многу и тебе. А тука ќе ви најавам уште нешто ново што ќе се случва во битолската, ќе речам и македонската сцена. Во однос на музиката, со мене се Шава со Текумбата, овај пат ја спремаат некоја нова песна. За што се работи? Што се работи во песната? Што се работи во песната? Па вака, прво ми е многу мило што ете мој долгогодишен соработник, заедно значи имаме работено многу години уназад, сме му работеле видеоспотови. Спотови кои јас сум ги монтирал и режирал, заедно со него, па ете сега ме покани за прв пат да му бидам гостин како пејач во најновиот албум. Тебе и не ти е прв пат да снимиш песна, така? Не ми е прв пат ми е со него, така. Прв пат ми е со него и многу време се токму ме да снимиме песна и добив една многу интересна нака тематика во глата и сакав, не знам, едноставно го гледав негово таа песна и сакав со него да снимам. Песната се вика иначе... Ти лепи муцето. И лепи муцето и се работи за... Така, се работи за мене. Ќе откриеме малце, знам дека ќе се снима и спот, ама о том потом што би рекле. Што ќе правиме, значи понатаму, што се? Па така, па види вака. Ти лепи муцето како израз е баш според мене битолски така, битолски сленг за човек што сака многу да јади. Значи ти лепи муцето. Сигурно не сум јас. Сигурно не е Шава. Не е тој. Така да, навистина интересна песна, весела пред се, скромна. И ми се допаѓа што сите песни во неговиот албум се такви, пред се се искрени и весели. Ете и вечерашниот спот што го погледнавме заедно со Марија е навистина отвора некоја топлина во душата и навистина е секој гледач ќе стане близок со песната. Така да ова соработка ја прифатив уште одма и мислам дека завршниот производ, она крајното, ќе биде исто така интересно и весело. Кога веќе зборуваме за љубов, Шабацо сакаше да надополни нешто и за ефтини пари, љубов, енергија, тука не требат многу пари, така и тематиката на песната. Така, како што велиме во песната дека не требат пари, со ова спот сакаме да кажеме дека доколку сте креативни, не ви треба многу некои големи средства, ниту пак пари за да направите нешто доста интересно и гледано нормално. Така. Значи, а за да јадите многу ви требат пари. И да се дружите со кумбата, за да ви готви. Фала ви за интервјуто, фала ви за одвореното време. Се гледаме во наредна прилика, очекувам да не поканите на промоцијата на песната и спотот. Па се разбира, значи. Се разбира, да. Телевизија Мега се наши секогашни пријатели, ќе бидат први ќе присуствуваат на промоцијата. Објавиме се разбира. Ќе го објавиме спотот. Верувам дека ви се допадна новата песна на Марија и Шабац Насмевка. Тука воедно е крајот на ова издание на емисијата Магазин. Мене ми останува да ви се заблагодарам на вниманието со кое што не следевте и се разбира, останете понатаму на фреквенцијата на телевизија Мега. Довидување!